Универзитетското радио УКЛО FM 90,8 одбележа 5 години во медиумскиот простор. Емитува информативна, образовна и забавна програма. Покрива настани на Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола, активности на професорскиот кадар и студентите кои се дел од универзитетот. Во овие 5 години низ радиото поминаа над стотина млади луѓе, студенти на Универзитетот Свети Климент Охридски. Ако се има во предвид дека наша целна група се студентите и академскиот кадар на Универзитетот Свети Климент Охридски, Битола, не би требало да ни изненадува таа бројка, но од друга страна, можеби и треба за нас барем да биде гордост што еве успеавме да привлечеме толку голем број на млади луѓе да дојдат во радиото, да се запознаат со работата и едноставно и тие да станат дел од радиото, подготвувајќи своји емисии кои се емитуваат во нашата радио програма. Универзитетското радио емитува програма која што е креирана од студентите, соработници кои постојано реализираат своји емисии од различен карактер. Препорачувам на сите млади кои сакаат да се занимаваат со оваа работа и мене ме привлекува тоа што излегувам јас, јас читам мој текст, јас што го пишам го слушаат луѓето и затоа мене ми е интересно тоа што го правам. Со задоволство ги водам емисиите, исто така омилено хоби за кое не сакав да му кажам на другите, го криев за себе, но веќе сега имам таа чест отворено да му се претставам со моите емисии, уживам кога ги подготвувам, навистина ми е големо задоволство и една релаксација, значи не чувствувам воопшто напор или некоја задача. Во Република Македонија има уште две универзитетски радија кои им служат најмногу за практика на студентите по новинарски студии, додека пак во Универзитетското радио во Битола може да бидат соработници сите студенти кои се заинтересирани за реализирање на своји авторски емисии.